Sergej Damovski, nastavnik vo Orce Nikolov gimnazijata, predavam likovna umetnost, odnosno vizualne umetnosti. За мене добар наставник по ликовна уметност е всушност со учениците да влезе во еден разговор со кој ќе се демистифицираат некои работи. Значи, ќе се бараат одговорите, ќе се одговара на прашањата кои понекогаш заедно со учениците ги отвараме. Пред се треба да се има доверба. Кога се има доверба, тогаш и патот е полесен. И кога ќе им дадеш ти слобода на тие ученици да решат што ќе прават со својата идеја, тогаш е многу полесно. Они се заинтересирани за тој процес. И мене најмногу ме интересираат луѓето. Тоа што нас ни треба е повеќе на некој начин одговорност, повеќе емпатија, повеќе присуство, свесност за постоењето во кое сме. Она што ми се допаѓа најмногу кај професорот Сергеј се неговите зборови. Ја памтам првата реченица што ни ја има кажано на нас како клас, а тоа е ренесансата е природба на знаење. Кога мислам на мојот професор Сергеј, мислам на креативност, на мотивација. Секогаш има убав збор да каже секому. Секогаш ме мотивира да продолжиме да твориме, да се изразиме себе си. Ви благодарам, професоре, што секогаш со вашите зборови ме мотивирате. Ве сакам, професоре. Тоа е тоа. Тоа е тоа. Тоа е, тоа е што сакаме да го сториме со деца. Тоа е супер. Фала. Драги професори, ви благодарам. Учиме од вас. Ви благодарам. Што бевте најдобрите наставници. Благодарам.